Власта ги остава работниците на цедило, вработените во Баргала три месеци не зеле плата, а се фалат дека платите во државата растат, беше речено на денешниот прес од страна на ВМРО-ДПМНЕ во врска со довчерашниот штрајк во фабриката Баргала. Власта ги остава луѓето на цедило. Го слушаме Заев и тие од власта како зборуваат: платата растела. Луѓе се вработувале, а само лажат. Која црна плата? Работниците од Баргала три месеци плата немаат земано. Три месеци едвај преживуваат. Знае ли Заев како е да се живее без пари или пак платите кои ги земаат овие работници? Ако е искрен Заев во намерата, ќе го повика ли актуелниот пратеник на СДСМ од Штип на одговорност, кој е во блиска роднинска врска со раководството на Баргала? Не може сите да се виновни, само луѓето од власта прави. Одговорност мора да има. Не може да се оди назад, а власта да вели дека блескаме. Луѓе едвај крај со крај врзуваат и за тоа мора да има одговорност. Ние остануваме заедно со народот и заедно ќе се бориме за вработените од Штипска Баргала.